Четврток, 8 мај, кратки вести во 12 часот. Во тек се подготовките за годинашната матурска парада што ќе се одржи на 21 мај, точно напладне, на градскиот плоштад. На овој веќе традиционален настан ќе учествуваат над 400 матуранти од сите охридски средни училишта, кои ќе го изведат танцот квадрил од Штраусовата опера Лилјакот, вели за Супер Радио професорката магистер Катерина Стојановска, која и оваа година ги подготвува матурантите. Обучени се сите матуранти, преостануваат уште заедничките проби, вели Стојановска. Заедно со нашите матуранти во исто време ќе танцуваат и нивните врсници од неколку македонски градови, но и од градови во Европа. Матурската парада е покрената во 2001 година во Словенија, а нејзин идеен творец е Томаш Амброш. Со повеќе активности Охридскиот Црвен крст ќе го одбележи Светскиот ден и неделата на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Вчера се одржа крводарителска акција на Факултетот за туризам и угостителство, а денеска ќе биде положено свежо цвеќе пред бистата на Анри Динан, пред седиштето на Црвениот крст. За понеделник од 9 часот е закажан отворен инфоден и прием во седиштето на Црвен крст Охрид за децата од предучилишните установи и основците. Ќе се запознаат со мисијата на движењето на Црвениот крст, со активностите на охридската организација и со тоа како се станува волонтер. Предвидени се и бројни хуманитарни активности и работилници. Во Музеот на град Скопје во среда ќе биде отворена изложбата „Нурни во мене“ на познатиот охридски уметник Сашо Блажес. Изложбата е поделена на три дела. Сашо Блажес е роден во Охрид, каде живее и работи. Зад себе има 14 самостојни изложби во Македонија и странство, а има учествувано и на бројни групни изложби. Негови дела се наоѓаат во приватни колекционерски збирки во Норвешка, Јужна Африка и Романија. Неговиот интерес во уметноста е насочен кон графиката и сликарството, фотографијата, музиката и кураторството. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува слаб до умерен југозападен ветер. Максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.